Скали, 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 скалчина, скалчина, стъпеници, стъпеници. Па тора е сано. И Кирия да платиш пичко една. Добре дойдохте во ново видео, педери. Идеме со досадната најава, како јас сум на аеродром, пак е истото, пак ќе седиме, пак ќе чекаме, пак после ќе влеземе во авион и ќе се плашиме, затоа што сега се плашиме. Сме пички кои летаме со авион и се ќе се држиме за рака. Инаку одиме на Кемалта. Наскоро ќе дознаете каде точно идеме. Пишете дали во коментари колку ви се досадни овие делови кога јас ви ги најавувам, овие ствари вас ве боли. Знам ли, мене не ми се вери. Моја видео е. Замислете. Иван оди на одмор за да си прави свој видео. Не, јам иначе време за мој видео да правам. Јеви га. Снајди се па живе. Снајди се па направи си видео. Добар мал спад. Да. Екшли, знаеш дека е добро? Нека го спотрвиш. Да пробам, да пробам. Доста бе. Ајде, кажи на тетката да кјути. Тетка кјути. Така се вика. Тетка кјути. Тетка кјути. Пуша кјут. Човек не избркаја да ти ја. Пичку матер не избркаја, види. Шоко ме сгази едно онакво. Да ние шо се закуфери. Ме тепат тука, да ме кагија. Пошто така им се понаша едно купери, нека озима. Јит! Ај сега да се дера, волце, пошто? Ој се дере поише од мене, кој може да се дере поише? Ајде, дојде делотки, ке. Дојде делотки, шо треба да се плашиме, да, ајде. Окей, готово се спаш. Што рикот се оди, зато не се плашам. А мене ми е страф од рикверци, имам фобија од рикверци. Зајбам, видиш ли само као паркирам. Да. Пофали ме, бе? Да, реков. Да. Кике, ти си много, да. Вака, да те пофалам. Ептен си, да. Ја го чекам овој момент која ќе си го способам лаптопот за работа се. Чекай секунда, не имам футич од крило. Окей, имам футич од крило. Топ. Футич од крило. Малку повеќе кило. Абе, ај сними ме од таа страна, вака со лаптопот, за да можам да пишам после мотивациони статуси, нешто као. Hard work, always pays off. Може сега да почнем? Може, може. Never stop working, go hard on. Go to Moldo. Go to Moldo. Never give up on your dreams. Видео си, најаки видео, имам си искрено подсмејање. Цел обиор ме слуша кога се смејам на моите лични видео. Имам најаки видео. Ебалете слушалки. Мој си скали ви упорни иди по нас, оно како ти нуди скали, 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 скалчина, скалчина, степеници, степеници. Ова беше најбрзата транзиција од 10 степени на 45. Руска го шо глего пели, веле ке не однесам некаде. Ова бил најпродуктивниот лет во мојот живот. Едитирам 4 минути, бичко. Не, не, отида, не. Сега ќе треба го чекам. Каде ли се куперите? А, држи, држи тоа, северниот пасаж. Апа кај си ти, апа кај си ти, апа каде си? Три пара на очи, но сам искочив на цигара со голи очи. Епа ние си дојавме тука, се сместивме, уште нема да ви кажам каја сме сместени, затоа што тоа ќе ја видите малце покосно. Сега ќе имам много, много, много од ова, затоа што сме тука еве ни 10 дена. Би требало да го знаете човекот кој што сум дојден на гости, али уште нема да ви го откривам затоа што не уште на работа. А ако у случај не го знаете, ќе го запознаете овие денови, затоа што ќе се дружам со него. Инаку ова е придимачка кој изгледа цела Малта. Ајде, каде? Ајде, запе го. Каде, каде? Винтер, винтер, каде? Секаде не следи каде. Каде и да одиме. Каде и да одиме. Ако не го знаете кој е човеков, многу сте пропуштили у животот. Зоран, дами и господа, Зико, пореметен. Yeah. Ма не си. Не си веќе пореметен. Сега сум нормален. Зашто не снимам на YouTube. Шупак. Не лайкнете го видео, ова ве молам, ве молам, не мора да го изгледате до крај, лайкнете го во овој момент. Во овој момент, лайк. Ајде да видиме колку лайкови можеме да собереме за пореметен, за Иван. Иногу пореметен, живе у Малта, не прими тука, не, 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 акомодираше дома. Да се види спинат. Не прими дома, вакви го веда, ја не знам кој прима дома, малце. Верували ли не? Ние дојавме тука за он да не прошета, али ние утре ќе го прошетаме него. Така што, он не беше не бил на плажа во овие 4 години што живеам. Зора не бил на плажа? Дан, дан, дан! Така, никад не бил на плажа и ние ќе го носим утре на плажа и ако немаме поима. Како што не суваа плажите у Малта. Ја не знам, ја не знам. Е, бел сум. Па добро, тука си малце шарен. Не, не, не. Мамо, не гледај. Не, не гледај. Абе, мек ти е лаптопов? Да, бе.
Спортивен. А, добро. Значи од квалитетни ти беш. Значи хард рок очекуваш нешто да биде тврдо. Го гледаш Зико. Со женска пијачка. Каде ти е тврдоста, момче? Дебри, Иван, пак ли работиш? Ако не можеш да вземеш одмор на работа, ќе вземеш работата на одмор. Лажам, само сакам пари. Одморот у Малта не ми е спонзориран, така да. Варк, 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 варк. Каде сте, дечиња? Каде сте? Иван, сакаш ли водичка? Сакам. Ајде, дојди со мене водичка да напомни. Боеш си хеликоптер, него ли ще си балерина, ама добро. Јас не пробувам да бидам балерина. А пробуваше да бидеш хеликоптер? Не те слушам нещо! Седам са пајле! Гајучи! Ај сврти прљавите се од оваа страна, да. Ај ке испоштува сега, помоли се тука, ако не се помолиш, нема јадење. На глас молитвата! Погласно! Погласно! Се усеким као 5 годишњак шо е бил као мамо, извај ми ја курга да рејам со курга, да! Много се извај, не можам, много се извај. Сега го пробуваш и сугере. Океј, да, така, валја не е да толку, али навака е по... Почна да е мала на мирисот на јод, на сол. Ајде да се плажиме. Ајде да се... мажиме. Ајде. Само ако речеш дека не сум ти запросила во Малта. Кликбейт, ки ќе ме запроси во Малта. Ај за кликбейт, ајде клик. А, треба да те прашам? Еј, тега го донесовме на плажа, веќе почна да си игра со песок, почна да прави кули. Идеме, мамо! Однам на времето, во се патики на плажа. Цели патики ми се полнеа со песок. Не дека кроксовите не ми се пунат со песок, ама иди ти со патики прави кули замок да те видам. Играй си. Можеш ли ова со патика да го правиш? Не можеш. Па, ако се потрудиш доволно. Не можеш. Не, добро, окей. Како ти се допаѓа плажа за прв пат во животот? Прв пат ќе се бањам во солена вода. Како ти се допаѓа босите твои стапалца на песок од жежок врел? Не е убаво, топло. Изгори, пичко, гори. О мај гад! Дали знаеш какво ти е лицето? Жешко ми е. Се разводам. Не, ова е уметност, педер. Ова е уметност. О, не. Дали колку вода? Браво. А не, лажам, во вода бев до сега, тука сум беква. Кур мој. Кур мој била у вода. Ти си боише вода од водата, бе. Ја надводи водата. Ја море ја предводев. Водич. Водич. Ајде, Зоране, прво искуство, споделувај одма. Прв пат влагам во вода со сол, а не можам да гледам се, очите не ми се научени. Е па, воспитај си ги очите. Апе, клуб. Леле, се бањаш. Го испањавме бебето за прв пат у море. Ја очито дојав тука да си се сунчам и се осекам моментов као каубојка за тоа што заборев капа да си земам и ја крадам капата на Кики. Ја мислам дека ќе земам уште еден чадор, зашо ова е малце за нас. Што бе, сакам да се сунчам. Од плажа ја поише обожавам сунчење, не ли што обожавам бањање, така да... Е, чеке, вака си покрем од сонцето. Шеширот, на Кике шеширот, го молам ветерот. Да го пуши курат. Немам усетено солена вода. Скоро година и пол. Леле, колко е топло. Леле, леле, очекувам. Очекувам да ми смрзнат ташаците. Не ми смрзнат ташаците. Моите ташаци се на топло. Моите ташаци уживаат во морето. Моите та... Ајде, бре, влези. Водава е солти као кике. Се чувствувам како сиренка. Ја му ще да подам да кажем по влогу и дека обожавам многу сол. Да смееш да се пие оваа вода, дефинитивно ова ќе ми беше мојата вода на daily basis. Осекам као да ме пецкаат ствари од сегде или водава има кике медузи. Добар ден. Не си играва со една рака. Као напредни влогери од 2007. Мене ме касна нешто. Што те касна, бе? Не знам, види. И тука, вака како со заби да ми влегло, аз не знам ова што е кике. Јас ке умрам. Вали да нема. Што ако умрам? Ке дознаеме што ти е. Ти ми кажеш после. Ти кажам, живе. Ке ти напишам на твојот дзид на Фейсбук. Пингај ме на Твитер. Ајде, веш. Или пиши ми во дома на Инстаграм.
сериозно ме пече. Ако умрам, ве молам си да subscribe за трибют на Иван Айнштейн. А ако не умрам, subscribe на Иван Айнштейн за тоа што тој е херојот кој што успел да се спаси од непознато близачко существо. Иван, ај дај вни се внатре и излези. Иви се! Омајга, ти со пит. You're taking family friendly to bear. To bear, I'm not. Како? Гинг, бе! Мочко е! Собидувам да не ми спрскате очи, зашто очите ми се проблематични. Видео колко малко очи има. Малезианец. Имам дедо во Сингапур. Најверојатно се надевам. Имам дедо во Сингапур и треба ми даја 50 милиони евра. Се надеваме. Ајде! Това ќе одознам кога ќе ја проверам мојата ДНК со myheritage.com. Деде, ако го гледаш ово видео... Јас сум во Малта, бројот ќе се појави тука. Нема. Очи го на оно видео, орео не оболе во тоа. Дедо, ќе те замолам што поврзо да излезам од оваа мизерија. Буквално не се тргнав од сонце, веќе саат време. Личам најбен талибанец е бате со ова на глава. И пошо Кике е жива вода направена, сега за да ја мачкаме треба да биде сува. И ја за нешто да ја искористам главата. Доста бе ти дамо една. Say hi to the camera. И пешкир на глава. Се снима? Педери, толку да овој влог се надам дека ви се допадна. Знам дека не изгорев, јеби га се. Не сакам све да откривам уше сега по шипа, ако ше 8 и пол дена сум тука. Видам шо да снимам, пошо ако падам сега све да снимам, ќе немам после шо да снимам. Пошо малта ти е нешто величина као драчево, малце поголем од неготино, така нешто. Се надам дека ви се допадна, ставате лайк ако е така, сабскрајбите ми се на каналот и стиснете го обавезно звончето за да имате нотификации и секој што ќе ставам ново видео, пошо ќе има уште многу бојде ствари од Малта. Не заборавайте да ме следите на Инстаграм, пошо таму сум најактивен и можете да ме пратите цело време шо правам и каде се движам и кога имате закачено GPS на кроксовите. Каде се кроксовите? А Петер, тоа е, се гледаме за брзо, чао.